Со цел инклузија на лицата со посебни потреби, кои низ спортски активности дизајнирани според нивните можности, ќе можат да се запознаат со спортовите, правилата на игра, да се охрабрат да тренираат и на тој начин да се јакне нивната самодоверба и можноста за развој. Група родители на лица со посебни потреби од Битола во соработка со кошаркарот Мико Голубовиќ и Ресорниот центар за поддршка на родителите на деца со посебни потреби започнаа да одржуваат бесплатни тренинзи во физкултурната сала на Основното училиште Ѓорги Сугаре во Битола. Веќе тренинзите се одржуваат скоро еден месец и многу сме задоволни ние родителите, посебно децата. Атмосферата која што тука ја имаат со физичка активност, со трчање, со играње кош и така натаму, за нив претставува некоја промена во животот, затоа што физичката активност и за здравје, и за сите, да речеме, луѓе е многу битна за развојот и менталниот и за физичкиот развој. Тренинзите ги одржува кошаркарот во кошаркарскиот клуб Пелистер Мико Голубовиќ, кој вели дека детската радост и насмевка не може да се спореди со ништо друго. Додава дека веднаш ја прифатил поканата на госпоѓа Петровска да ги одржува бесплатните тренинзи на лица со посебни потреби. Цел е да они буду среќни. Целта на тренинзите е овие деца да бидат среќни, да се забавуваат. Тренинзи одржуваме два пати неделно, во време траење од 45 минути. Исто така, би сакал да упатам и благодарност до ракометниот клуб Работник и кошаркарскиот клуб Пелистер, кои на овие деца му доделуваат бесплатни карти за да ги гледаат утакмиците, а ние ќе се потрудиме да им обезбедиме подобри услови за да можат уште повеќе да се забавуваат и да уживаат. Тренинзите за лицата со посебни потреби се одржуваат секој понеделник и четврток во физкултурната сала на Основното училиште Ѓорги Сугарев со почеток во 17 часот и истите се отворени за секого. Родителите со апел до сите оние кои имаат деца со посебни потреби да ги донесат нивните деца со цел да вежбаат и да се дружат.